Радио Скопје. Радио театар за деца. Велко Неделковски. Големи и мали. Еј, Мики, Мики, ѕирни зад оградата. Еве сум, плас, плус, ако беше сув, сега си на воденец. И ти купиле револвер на вода? Гледај, нов и црвен. Прска надалеку. Сакаш да пукнеш? Прво наполни го. Вие имате чешма во дворот. Повели. Еј, Мики, Мики, имам идеја. Кажувај. Дедо ми пак дошол кај вас. Ене ги под крушата заедно со мојот дедо. Пак читаат за спортот. Другите страници од весникот не ги ни прелистуваат. Ќе дојдеш и ти? Само да ја прескокнам оградата. Ниска е. Опа. Тука сум. Слушај, ајде да направиме една шега. Каква? Ќе им се приближиме на дедовците и со револверот плис плус ќе ги спрскаме право во вратот. А ако се налутат? Нема. Ние сме нивните внуци миленици. Плис, плус! Готови сте! Погодени! Заробени! Баш убаво ме освеживте. И мене, и мене. Револвер на вода. Што ли не ќе измислат уште? Да продолжам со читањето. А, читај, читај, читај. Ама види дека нема да задремеш. Кој? Јас? Водата спие, јас сум буден. Еде, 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 те знам, те знам, се знаеме. А каде застанав? Ти додека го најдеш редот, полека, весников ќе застарее. Полека. Да, јас. Децата си отидоа. Мојот Зоранче годинава пак ќе помине со одличен успех. Ќе му дадат најголема книга. Зоки на дедо. И Миланчо ми е добар со оценките. Да. Петка до петка. Леба ми, кој знае какви стилни школи ќе изучи мојот Мики. Вечер да дојдеш ти, чу? Ќе играме шах. Ако ја наговориш бабата да ни отвори пивце. Ќе има пиво по цела чаша. Сега слушај. Слушај сега. Во 32-та минута гостинскиот голман со пад во нозете спаси сигурен гол. Бре, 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 бре. А пред крајот на првото полувреме, домашниот центерфор упати силен удар под самата пречка. Еј, Мики, Мики, погоди кого гледам. Нашите две баби се враќаат од пазар. Неразделни се. И везде зборуваат. Како не им е здодевно. Ги вртат истите разговори. Еј, да им ги поносиме торбите. Со трчање кон нив. Еве, цешире, скапи, скапи, уган скапи. Па ќе кажам на снаата колку ги платив јаготките, ќе падне тенџерето од раце. А три пати го свртевме пазаров. Одвај одам. А, му велам на мојот дедо, остави го пушењето, заштеди, па купи ми една количка за на пазар, да не се мачам. И што? Те послуша. А? Ако не, од едното уво влегува, од другото излегува. Со плетењето до каде си? Плети, расплети. Се повеќе котелци наддавам. Бабо, бабо! Еј, еве ги, милите внучиња. Златните тие. Доаѓа да ни Одмена помогнат. Наша, а? Да ви помогнеме, бабо. Браво. Здраво, деца, здраво. Стигнавте на време. Ники, ајде, држи. Внимавај да не ги згмечиш јаготките. А ти, Зохина баба, ти купив две салатки, ти најмногу ми ги јадеш. Со оцетче, па малку масло одозгора, а? Ајде, носи ги торбиве дома. Земи. А сега, кроце, кроце. Ќе си се напиеме и по една лимонада. Да се напиеме. Попладне дојди до кај мене. Пронајдов еден старински рецепт за слатки. Ќе се скриеме во кујничето и ќе ги замесиме. Така. И ќе ги изненадиме, а? А сега ќе се напиеме лимонада. Е, па ние сме одминале со диџелницата. А сега кој ќе се враќа назад? Влегувај поблизу. Е, сега кога ќе влетаме во овој сообраќаен шпиц. 3 часот. Сите се враќаат од работа. Разбра ли кога ќе даваат плата? Ден-два пред први. Слушај, ако имаш мака, нам овој месец ни остана некој динар. Можеме да ви позајмиме. Ќе видам. На Зоки запнав да му купам патики и фудбалска маичка. Сите деца во улицата имале такви. А мојот Мики пак ги надраснал панталоните. Е, секогаш се случува истото. Или му стануваат кратки, или ќе ги излиже колениците. Деца се влечат по трева на полјанкана. Мораат сами да се занимаваат. Знаеш, ние како да немаме време за нив. На работа, од работа, ручек, цигарче, одмор, телевизија, отиде денот. Еј, да се договориме за внедела да ги прошетаме до Водно. Онака пеш. Важи. Застани кај пумпата. Мој ред е да го наполнам резервоарот со бензин. Така ли? Е, така е. Водам јас грижа. Автомобилот е твој, горивото по половина. Другарски е, нели? Нема грешка. Е, готово ли е? А, го наполнив до врвот. Е, среќа што работиме во исто претпријатие. Инаку, како што е далеку, ќе се измачам вртејќи ги педалите на велосипедот. Е, па да си помогнеме, зошто сме први соседи. Да. А во недела на Водно? Договорено, договорено. Јас и ти во друштво со синовите. Пеш. И ќе кажам на жена ми да ни меси пита со јаболка. Тоа е добро за кондиција. Ние ќе понесеме сардини и топол леб. Во природа и апетитот е поголем. Стигнавме. Автомобилов нешто слабо ми блече. Попладне ќе ги проверам свеќичките. Викни ме. Не оти многу разбирам, ама колку за друштво. Здраво. Пријатен ручек. Миеш садови? Аха. Пуста женска работа, секој ден низ куќи. Јас ја вклучив машината за перење. Ако не заврне до вечер, ќе ми се исушат алиштата. Деца, соседке, деца, нивно е да валкаат, наше е да переме. Мажи не изигруваат механичари. Ене ги надвор, чепкаат нешто во моторот. Слушај, Дојди да се напиеме кафенце. Ајде, свари, ама посладко. Може, може. Свари, свари. Летово стигна. Ќе треба да си ја обновиме гардеробата. Во центарот изложиле некои убави фустани. Фустани? Аха, така со цветчиња, кројот им е модерен. Спортски. Спортски? А евтини? Евтини, скапи! Па и ти, мила, благодарам. Па и ти, мила, замижи еднаш и купи си нешто скапо. Еј, кога друг пат имаш 30 години, доста се облекуваш по распродажби. Ти ме учиш, а самата го правиш истото. Те зборувам и за себе. Слушај, ајде да се договориме и молчиќи да си се подновиме. На први, се разбира. Мажите ќе се муртат ден-два, па ќе заборават. Ајде. А чевли за децата? О, а кошули за мажите? Летни шапки за дедовците. А шамивчиња за бабите? А сметка за струја? А сметка за вода? Значи, останува да почекаме до следната распродажба. На здравје, кафенцето, соседка. Утре е мој ред за варење, да знаеш. Важи. Зоки! Зоране! Зоки! Мола, мамо. Претрчај до самопослугата. Еве ти пари за прашок. Зоки, мало пакување. Тетка Љупка, може да одиме со Мики? Ваша работа. Мики! Еј, Мики! Ќе дојдеш со мене? До каде? До самопослугата. Идам. Мамо! Кажи. Дај ми пари за чоколадо. Уф, пак почна да собираш сликички. Пак овие се ликови на фудбалери. Вчера купи четири. Е, вчера за вчера. Еве ти, на. Благодарам, мамо. Ајде, Зоки. Колку чоколади купи? Три. Скини ги обвивките да видам кои сликички си ги извлекол. Еве. Одлично! Бекот Симоновски, оној што е специјалист за изведување на пенали. Знам, знам. Опа! Број 24. Со ликот на голман Георгиев. А третата, третата? Оф, ја има. Дупликат. Па дај ми ја мене. А, не. Првиот дупликат му го ветив на Здравко од четврто Б. И тој ги собира овие сликички. Ќе се менуваме. Што си таков? Кој ти е повеќе другар? Тој Здравко или јас? Ти, но сликичката не ти ја давам. А ако ти ја грабнам? Обиди се. Мислиш дека се плашам? Еј, немој, ќе ги скине. Пуштај ги сликичките. Пуштај ги ти, мои се. Скржаве. Не, вика да ги скине, ги скине. Така и ти треба. А твојот прашок? Сакаш да ги собираш зрнцата по улица? Е, ама ме насмеа. Е, сега ќе заплачеш. Еве, еве, еве. Будала, што стори? Ми го растури прашокот. Мама ќе ме скрши. Еве ти тебе, еве ти тебе. Е, зошто ме удираш? Ти заслужи. И ти заслужи. Врапче ни едно. Со мене ли најде да се задеваш? Цела педа сум повисок од тебе. А од оваа топла шлаканица, врапчињата ќе ти станат како бул. Мамо! Мамо! Мајка ти, тепај се овде самиот. Еј, фрли го тој камен. Ќе ти ја расцепам главата! Ме погоди во колено. Е, за ова ќе добиеш уште ќотек. Че со мене ли најде? Мамо! Не бегај, јас сум побрз, ќе те настигнам. Не бегај! Мамо! Што е? Мамо! Што е? Што се случува? Каков си, мајкиниот, и маичката ти се скинала. Крв од носот. Дедо, разбуди се, твојот внук како да се враќа од војна. Разбуди се. Што? Чекај, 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 чекај. Па сигурно од некоја улична тепачка. Зборувај, зборувај, бре, зборувај. Со кого се тепаше? Каде? Зошто? Ајде, кажувај. Скарав ме со Зоги. Со Зоги? Тој ме натепа. Те натепа? А ти него? Кој почна прв? Кој? Сигурно тој, Зоки. Кој? Кој? Нашиот Мики е мирен како бубачка. Знао, не седи со скрстени раце. Оди викни го татко му. Работава треба машки да се реши. Сега јас ќе им подвикнам преку оградата. Што сте се затвориле дома, а? Што молчите? Излезете ваму на бело видело колку што ве има да расчистиме еднаш. Каде е? Каде е тој ваш тепач што се осмелил да крене рака на моето внуче? А? Божем соседи, ама не бива вака. Излези, дедо Симоне! Ако можеш да ми погледнеш во очи, излези, излези! Што е, бре, што е, бре, што се развика, бре, соседе? Деца како деца, се степале, посилниот победил. Така ли, бре, пријателу, а? Ами, секој ден што ми киснеш во дворот и ми го туткаш весникот, а? Затоа ли, бре, те слушам вез ден како шкрапаш со вештачките вилици? Еј, е, бре, Симоне, ами да не сум јас, ќе немаш каде да одиш кога ќе те избрка бабата, бре. Па и ти си дошол кај мене, бре. Досега неброено гајби пиво ми имаш испиено, како ова да не е куќа, туку супермаркет. А ти, ти, пензијата ти е каде-каде поголема од мојата. А дали некогаш ти текнало да си купиш весник? Туку ај, ќе дојдеш кај мене и ќе прочиташ се бесплатно. А пак носот ти е како некоја правосмукалка. Само лушташ кон нашата кујна и чекаш да ти принесат нешто за јадење да каснеш. Е па, не е ни чудо кога дома слабо се храните. Море, море, ако го потфрлам бастунов на кај тебе, ќе ти потсекнат стаклените ножичиња. Устата ти работи како воденица, ама надвор. Дома не смееш ни да писнеш. Бабата ќе те тресне со влечка преку лице и... Море, јас сум виновен! Уште на времето требаше да ставам висока ограда меѓу нашите дворишта. Циги на Бога ми! Па ќе те видев дали ќе можеш поглед да фрлиш на кај нас. Минатата година сите круши ми ги излапа мечко мечкосана. А, дури оние паднатите, мувлосаните, ги требеше од мравките и ги лапаше. Пу! Пу! Сега ќе земам пила и на тоа твое крувче ќе му дојде црниот петок. Сите гранки што висат во мојот двор ќе ги искастрам, а ти жали се. Само најди некој писмен да ти ја напише тужбата, зашто кутриов не ги знаеш сите букви. Одамна ти попуштам јас тебе, ама не требаше. Уште пред 5 години позајми од мене две илјадарки и до ден денешен не си ми ги вратил. А кога одиме да гледаме фудбал, бре, зошто не купуваш семки, а? А зобаш, зобаш! Уште не е завршено полувремето, целиот фишче ќе го оглодаш со се хартија. Е, што? Семките се корисни за стомакот, затоа. Убаво, ама кој ги купува? Кој плаќа, а? Хајде, хајде, сети се, сети се. Како да не заеднички? Скршен динар досега не си потрошил за семки, се јас, како да имам нива посадено со тикви. Е, зашто ти е нива, кога главата ти е како тиква? И голема и зелена. Море, прибери се дома, старче, и оди сркни си мед, да не ти се тресат рацете. Јас барем сркам мед, а ти дома кришум го допиваш пивцето што ќе ти остане од гостите. На последниот твој роден ден те забележав. Нели ти ми намигна да молчам? Е, сега нека се знае. Море, нема да молчам, да знаеш. Оди си, бре, дедо, оди си, а од утре барај си ново друштво. Јас те бришам со голема гума. Е, ќе си одам, ќе си одам. Ама не поради тебе, туку зашто ме вика бабата. А тој твој тепан Зоки ќе разбере, не бави се кога има работа, ќе разбере. Што си се раскокодака, бре, дедо? Ами ние имаме уста. Ако треба, имаме и раце. Ајде, маре, со жени не се расправам. Е, прати ми ја таа твоја вампирка да ѝ кажам два-три збора. Излези, бабо, излези да ти прашам како си го воспитала внучето. Леле, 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 сите се здадовте, а? Ве боли за своето, ве боли. Е па и на нашиот Зоки му е помодрено коленцето од каменот што го фрли тој ваш Мики. Леле, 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 како го викаш своето внуче? Зоки! Море, тој е зараништи, мустаки му пораснале. Тепач, сета улица пишти од него. А и вашиот Мики не е цвеќе за мирисање. Мики. Има едно малечко мајмунче во зоолошката градина и тоа се вика, ете така, Мики. Леле, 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 што ми рече, ми изгоре до срце. Зборот не е камен, фрли го, па земи си го назад. 30 години си таква, лоша кавгаџика. Види се во огледало, ако имате дома огледало. Брадата ти е остра како на вештерка од цртаните филмови за деца. Оф, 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 кој ми зборува за телевизија? Вчера купивте телевизор, а пред тоа секоја вечер ни издодеравте нам. Ајде барем другите ќе видеа нешто од програмата. Ами ти, мори, заспиваше на столот. Цел пазар те знае. Божем бабичка, божем, ете така заборава. Крај толку тезги си застанала, си купила и си заминала без да платиш. Крадачка! Ле, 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 затоа лани пролетоска кога ги бев заборавила очилата, ми украде цела торба со секромитчиња и лукчиња. Торбата беше зелена, а ти ми рече црвена. И си ја прибра како своја. Кромитчињата ги изедовте, торбата уште ја криеш во подрумот. Нека скапе, срам ти е да ми ја вратиш. Тоа си го сонувала, додека ги плетеш оние твои џемпери, ете така што личат на волнени чорапи. Ај, мавни се таму, оди карај се со снаата. И онака живеете сложно како куче и маче. Оф, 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 се знае кој се кара дома. Пред вашиот прозорец, оној што гледа на улицата, кад та вечер се собираат луѓе и се чудат. Бре, да не стигнал нов циркус, бре, во нашиот град? Толку сте бучни. Од сега натаму не одам со тебе ни по леб. Море само да те здогледам, ќе минам од другата страна на улицата. Пријателе, ова не ми се допаѓа. Кое? Ова, ова, со син ти. Па го натепал мојот малечок Зоки за ништо. Ајде, де, ајде, не биди дете. Држи ги свеќичките да го зачистам моторот. А, ги фрли, а? А кога се возиш добро ти, а? Ќе запаметам, и утре е ден, работен ден. Чудо големо. Се прашувам како ќе стигнеш на работа. Со велосипед. Ми се смачи од оваа твоја карантија. Бучи како компресор. А и ти си ми некој силен возач. Правиш осумки низ градските улици. Секој ден животот ми е во опасност. Сети се само колку пати го полагаше возачкиот испит. Ја. Знаеме, ја, знаеме. Ја. Девет пати. Ја. Девет! Е, тоа е рекорд. Подмачкај си го велосипедот, ќе ти треба за утре. А слушај, кога ме влечеш за јазик, да ти го кажам и ова. Нели бензинот за до работа ќе го плаќаме заедно? Па го плаќаме. Ја, го плаќаме, го плаќаме. Кога е твој ред да го наполниш резервоарот, шуш-буш со продавачот до пумпата. И застануваш пред мене да не можам да видам колку гориво покажува бројчаникот. Ќе му тупнеш в раце 5000, а мене ми велиш: „Готово, полно е до врвот.“ Ајде, како јас да немам очи и сеќавало. На изглед си јагне, а карактерот ти е позајмен од некој волк. И во претпријатието така зборуваат за тебе. Не сум чул. Не можеш ни да чуеш. Ти шепотат зад грб. Многу си омилен среде другарите. Одвај чекаат да се пензионираш. А за тебе велат дека поткрадуваш. Божем се шеткаш покрај оградата и опа, префрли 1 килограм клинци преку жицата. Еден ден или ќе ти се издупчи поставата од џебовите, или ќе те фатат. Од утре со мене немаш ни добро утро, ни добар ден. Е, ако е така, ќе запеам од среќа. И слушај, прибери си го син ти, да не го приберам со овие мои рачишта. Има и посилни од тебе. Леба ти, а кој е посилен? На пример, јас. Е, ти го клоцнав автомобилот, да не те удрам тебе. Ќе ја платиш штетата. Е, на 1 април. Соседке! Соседке, па што е ова? Како сите да го загубиле умот. Излези јас и ти да поразговараме со тивко, со умно. Почекај малку додека го преврзам мојот Мики. Оној твојот тепач така го суредил, две медицински сестри не може да го залечат. А деца, соседке, деца. Што е? А? Пак да не сакаш назаем еден филџан кафе или една чаша шеќер? Секој ден ми додаваш по некој празен сат, а јас ти ги полнам како да е ова магацин. За враќање не станува збор. О, па тоа е ситница, нели? Ако е половина килограм шеќер ситница, тогаш јас не се разбирам во мерките за тежина. Ама чекај, соседке, не избрзувај. Јас го искарав мојот Зоки. Ја, како го искара? Му се закани со показалецот, а потоа нежно го помилува по косичката. На детето му е жал. Еве, и јас ти се извинувам. Твоето извинување не ми значи ништо. Срамота, соседке. Срамота. Толку кафиња сме испиле заедно. Ама чии кафиња, чии? И кај мене дома, и кај тебе дома го пијам своето кафе. Е, па немој така! А колку ручици имате изедено кај нас? Ти и тоа твое изгладнето семејство. Ќе исчепкате во календарот некој датум и еве сте сите кај нас. Божем, денес ни било имен ден, утре домашен празник, задутре требало да честиме за новиот шпорет. Си барате причина да се најадете кај некого. Е, па да, сме каснале, нема збор. Не, нема, нема. Уште ми се превртува нешто во стомакот од тие твои чини. Не знам дали ги миеш или пак ги бришете со парче леб. По ивиците имаат траги од завчерашното јадење. Ле, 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 домаќинка. Види си ги чаршавите што ти се сушат. Поцрнети и стуткани за никаде. Само ќе ги попрскаш со вода и веднаш ги пружиш. Чистотница. Чаршавите се такви зашто ти фрлаш кал врз нив ноќе додека спиеме, не те мрзи да станеш и да направиш штета. А не зборувај за штета. Оградата од вашата страна е искривена како селски плот од кој се чешале говедата. Еде, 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 доста ми се расфрла со своето градско потекло, доста де. А од каде е маж ти? Е, не е важно кој од каде, туку каков е. Ај, ми го зеде зборот. Синчето ти е невоспитано. А и кој ќе го воспита? Твојот Мики се задева и со очите, а камоли со рацете. А кога ќе си го добие заслужениот ќотек, плаче ли плаче? Ајде, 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 влези си дома. А од утре натаму не те ни познавам. Здравје! Една неискрена пријателка помалку. Мики. Еј, Мики. Што сакаш? Ништо. Да те видам. Еве сум. Жал ми е за вчера. И мене. Сум те ударил преку носот, ти течело крв. Не ми тече веќе. А тебе те боли ли коленото? Малку. Јас не ти се лутам. Ни колку ноктов. А ти? Ич. Еј, Зоки, домашните ми забранија да се играм со тебе. И мене ми забранија. Но јас нема да ги послушам. И јас. Ги виде ли возрасните? Чудни се. Аха. Се искараа за ништо. А толку години живеевме како едно семејство. Зоки, што мислиш? Дали возрасните се преправаат? Не знам, можеби се преправаат. Вчера си кажаа многу работи што ги мислеле порано. Еј, Зоки. Молам. Ќе излегуваш ли надвор? Ќе излезам. Земи ја и топката. Те чекам на полјанката. Пак сме другари, нели? Се разбира. Ја слушавте радиодрамата за деца „Големи и мали“ од Велко Неделковски. Учествуваа Тодорка Кондова-Зафировска, Цветанка Јакимовска, Кирил Ќортошев, Таше Кочовски, Милица Стојанова, Таска Балабанова, Димитар Костов, Димче Мешковски и членовите на детската радиодрама Зоран Никодиновски и Предраг Павловски. Музичка илустрација Андреј Бељан, снимател Ангелина Симеонова, режисер Зорица Георгиевска.